За денес најавеното уништување на бомбата во Штип стара повеќе од 70 години и тешка над 100 килограми е одложено. Дирекцијата за заштита и спасување и Министерството за одбрана ја разгледуваат опцијата наместо уништување на бомбата на местото каде е најдена во индустријската зона на Штип, истата да се дислоцира на некој од воените полигони во регионот, најверојатно на Криволак и таму да се уништи. Одлуката ќе биде донесена после проценка на ризиците и потребата од евакуација на околу 5000 луѓе кои живеат или работат во објекти во радиус од 1,5 километар од местото каде сега е бомбата. Експлозивното тело е во непосредна близина на производствен капацитет на компанијата Актива, од каде писмено побарале од Министерството за одбрана и Дирекцијата за заштита и спасување бомбата да се дислоцира заради големата веројатност од штети врз софистицираните машини во фабриката, доколку уништувањето на бомбата се врши на лице место. Во прилог на одлуката за дислокација на бомбата оди и потенцијалната опасност по многобројните објекти во радиус од 1,5 километар, колку се цени дека е опасноста најизразена. Од овие причини дислокација на неексплодираната бомба на локација безбедна за населението веројатно е опција која е поприфатлива за Центарот за управување со кризи, за секторот за внатрешни работи, како и за стручниот тим на армијата на Република Македонија, надлежен за уништување на бомбата, која во индустријската зона на Штип лежи од Втората светска војна. Бомбата во Штип беше пронајдена при вршење на градежни зафати пред околу 20-тина дена. Проектилот е долг околу 1 метар, во него има 70 килограми експлозив. Се цени дека разурнувачка моќ има на 1, а ударна моќ на 3 километри. Заради безбедност на населението, локацијата каде сега е бомбата е под постојано обезбедување од полицијата, а во приправна состојба се Општина Штип, клиничката болница, итната медицинска помош и противпожарната единица. Од Дирекцијата за заштита и спасување велат дека нема опасност од само активирање на бомбата.